Ценуваме на лице место во обштествената градина наречена Бостанија. Заедно сме со Димитар Самарджиев, го најавив и утрово, тој од Зелената арка, едно зружение. На граѓани многу повеќе ќе ни каже самиот, тој имаме неколку минути. Димитар, но јас ќе ги искористам, нели јас да ни зборувам многу многу повеќе вие да ни објасните. Прво да ни кажете точно каде се наоѓаме и колка е редот на оние што се пријавени, значи ако се пријават луѓето сега, кога би можеле да станат градинари? Добро дојдовте во Бостанија, се наоѓаме во Ново Лисиче, на селбата Ново Лисиче, во паркот наречен Лисиче. Тој се наоѓа меѓу на селбата Лисиче и Ново Лисиче, покрај брегот на реката Фардар. Или може се симнете на последната станица, број 5, и ќе го видите тука некаде градината на 3000 метри квадратни се простира. И ова градина е обштествена или заедничка градина, тоа значи дека е наменета за граѓаните на град Скопје. Така што секој што е заинтересиран може да се пријави и штом ќе се ослободи место, затоа што сега има доста заинтересирани, веќе има список на чекање, ние ќе го известиме и тој може да се придружи на сите тука заеднички дружено да градинариме. Ако случајно некој сака да се придружи порано или пак не може да се посвети, да речеме, целата сезона на една определена парцела да работи, имаме и дел што е посветен на луѓето кои повремено ќе можат да градинарат, тоа отворен секогаш и тука обично ги правиме и тие образовни посети и обуки, каде што можат посетители, што да, не се толку активно вклучени во градината, да се придружат на отворените денови или кога одржуваме некоја обука поврзана со градинарство. Одлична идеја и зборувавме пред Оваликовско вклучување и многу луѓе од другите делови на Скопје велат кога кај нас урбана градина. Може би размислувате или ваква општествена градина? А секако ние би сакале ова да биде убав пример за да потикнеме и на други места, не само во градот Скопје да се направат повеќе вакви градини, туку и на секаде во другите градови. И воедно јас би ги повикал тие што можат да помогнат, а тоа се институциите и на локално ниво, и на, да препознаат оваа потреба, затоа што очигледно е има многу повеќе луѓе заинтересирани отколку што може ние да понудиме тука со капацитетот на градината, па да олеснат таквите иницијативи да се случуваат во рамките на предвидените активности на јавните простори, затоа што еве, ако порано може би било тоа повеќе од хоби, ентузијазам, за време на ковид пандемијата беше една одишка за луѓето да можат на отворено сепак да се социализираат, да го имаат тоа безбедно расстојание, да, а сега пак со овие други предизвици со кои што се соочуваме, потребата од директен пристап до храна е се поизразена. Особено сега после ова со Украина што се случува, сите велат ке имаме ли јадење. Еве, вие ке имате јадење. Па горе долу ќе имаме за некоја салата, но еве еден повик да се размисли, да се осмисли некоја стратегија што е можно поблиску до местото на живење на луѓето, да им се овозможи барем нешто да се подпомогнат во поглед на исхраната, да. Колку години Димитар собира зеленчук, да речеме најмногу, па и се она што му треба за дома, нели, како зеленчук од оваа градина? Па ова веќе доаѓа отприлика како третата сезона, затоа што почнавме есента 2019. И треба 2 години отприлика, затоа што имаше и малку застој заради ковид, како што спомнав, за да можеме да оформиме, да биде представителна колку толку, и официалното отворање го направивме лани во август, да, 2021, а има тука градинари кои веќе има трета година. Тие најиздржливите, најтврдокорните, што и кога немаше, кој знае какви услови тука, градинара е, да. А што треба да знаеш за да си градинар овде, Димитар? Не треба ништо како посебно? Дури нема потреба да имате никакви предзнаења од градинарството, затоа што тука не само што има размена постојана секојдневна меѓу градинарите, ни искуствата и знаењата за градинарството, ни организираме обуки на конкретни теми, например компостирање, како се обработува алејата без многу да се нарушува живиот свет во неа, како се збогати со хранливи материи, кои растенија во комбинација може да си подпомогнат, како да се браните против штетници со определени растенија кои спуштаат, да речеме, некои мириси непријатни за нив, или да посеете нешто што би било стапица за штетниците, а од друга страна да го заштитите што сакате да извлечете плод.
И што научивте дека дождувните црви кога ќе ги видите е веќе подобра земјата. Да, тоа ни е знак дека се подобрува земјата и дека уште повеќе ќе се подобри затоа што црвите се тие невидливи скоро работници кои цело време преработуваат почвата и ја прават многу по плодна, по родна, да. Тие произведуваат хумус всушност. Оно што е зад нас, каде што и пишува Обштествена градина Бостанија, всушност делот каде што го имате расадот, така? Да, тука имаме еден објект, тој ни служи како малечко расадниче, како стаклиниче. Тој е пренаменет објект, тоа беше исто така осмислено за да го намалиме еколошкиот отпечаток, да не правиме одново проект и да заштедиме не само финансиски средства, туку и да не се оштети толку животната околина и пренаменивме еден објект што има доволно за стаклена површина и го донесовме тука и сега во него го произведуваме расадот. Што се насадано сега? Овдека има семејства цели, пријатели, така? Да. По две семејства, по све, например, овие леи се тука, 50 квадрат, 50 метри квадратни, обично просторот кој што го взимаат луѓето. Една парцела, така поделен просторот на 50 метри квадратни по, условно речено, еден корисник, но тука може да се случат и пријатели да дојдат, цели семејства, а во однос на возраст имаме од 20 и нешто години до 80 и нешто години, доста е разновидно. Во однос на културите што е насадено, до сега што може да поднесе студ, да. Јагод, да. И кромит има и спанак, лук исто така, сега почнуваме со марули, салати, тие веќе ги имаме подготвено како расад, келераба, понатаму веќе ќе се затопли, ќе почнеме со тие Evergreen, да ги наречам домати, пиперки, краставици, модар патлиџан. Исто така има и ароматични билки постојано што се тука, како оригано, жалфија, лаванда, розмарин, тие исто ни помагаат доста да привлечеме и опрашувачи. Садиме и цвеќе, се разбира. Па исто така има и јадливи видови на цвеќе, например, невенот. Да, можете да се скористи и за салата дури, да. И за салата? Да, да, исто така и да. Тимјанушките се јадли. Така што ние пробуваме и да имаме, да речеме, ефект на убавина и да биде тоа истовремено и јадливо, а и да подпомага во тие микроекосистеми што сакаме да ги создадеме, да си се по... Може ли да ми кажеш колку заштеди Димитар од својот собствен буџет од како е градинава тука? Оф, ако направам пресметка, може би ќе видам на Зија. Затоа што... Сега треба да се донесат некои работи, така? Да, затоа што видите подготвителните фази на било која градина и во земјоделството, тоа секој го знае, на почетокот вложувањето повеќе оди кон минус, а плодовите може да ги стекнете кога ќе помине малку време, кога ќе почне да се развива градината, да биде плородна и тогаш може би некако ќе се анулираат претходните трошоци. Инаку, реално, ако зборуваме, не е толку едноставно или брцни прачка пи и вино, туку треба малку да се исплатиш. Трпение треба, пред се трпение и упорност. И сега, уште некоја минутка само имаме, што да им кажаме на сите. Има бунар кој што ви го возможи луѓето, од каде? Од Градежниот институт Македонија. Ние сме многу благодарни за таа донација што направи, затоа што беше пресврт во градината. Сега имаме покриено наводнување, капка по капка, автоматизиран систем до секоја алеја. И тоа се случува во текот на вечерните часови и многу им е олеснува работата на градинарите. Не мораат да се размислуваат за наводнувањето толку да се мачат. И е оптимизирано колку што е потребно за градинарските култури. Мора да зборувам, може да кажам и збор 2.1 фонд за животна средина за кој што нели треба да зборуваме многу често сите. Каде ќе одат парите и како да се пренаменат во вистински рацеве за вакви прекрасни идеи? Па тоа е добар чекор ако го прифатат, ако се случи, да се направи фонд за животната средина, тој би бил од голема помош особено на граѓанските организации кои се занимаваат со заштитата на животната средина и со изнаоѓање решенија во поглед на очекуваните предизвици што ни предстојат. Тоа се климатските промени, недостаток од енергенци, намалување на биодиверзитетот,
тоа што така што јас тоа секако го поддржувам, се надевам дека ќе разберат дека тоа е нешто потребно и вредно и дека ќе почне да функционира. Димитар, да ти се заблагодарам за ова одвоено време. Секако да им кажеме на луѓето дека еве се случува и многу порано од она кога сите, кога тргна војната во Украина, помисливме што ќе биде со јадењава. Дали ќе имаме нешто за јадење? Еве има една одлична идеја, општествена градина наречена Бостаније. И сега еве еден предизвик за сите оние кои што не гледаат сега, кои што како удобно седат во своите фотели, може би да станат и да погледнат од своите прозорци, може би има некоја местенце кој што како Димитар Самарџиев може да го искористите за создавање на една уште една општествена градина, па уште една, па уште една и потоа кај Димитар на пријавување таму, нели да дојдете овде па да размените искуства. Еве еден таков предизвик, така е, на листа на чекање кај Димитар. Да. Да, ако га сме кај листата на чекање, долга е таа, но не се откажувате ако сакате да станете градинари.